Не само што се ексклузивни, не само што ќе го напупа до крај. Не, не, ја не ичам да сум ѕвезда на Сител и на Канал 5, да ви кажам. Не ичам, лоша карма ќе ме мава после тоа. Замисли у вести кај Латас да се појавиш. Мора да е за нешто лошо. А ако си гостин, за добро е. У студио. А ако има прилог, уху! Нешто ќе ти направат. И сега, исто така може овде да и умреш во Македонија од многу јадење Г. Од многу зборење. Затоа вечерва јас зборувам, може да се сликаме ако сакате сега, од утре не знам што ќе се случи. Може да се сликаме, нема проблем, ќе ви учинам. Од утре може да се случи нешто друго, па да ме нема. Но, порано ја даре, затоа што Титово дете сум, не знам сега од вас сигурно сте тука многу со генерациски. Се знаеше бе порано, човекови права. Какви бе човекови права? Ами згрешиш нешто, Голи оток, иди лупај камења таму и чао. Сега бе не знаеш, не само што не можеш да лупаш камењ, него ќе ти го начукаат каменот у гс, ќе те отераат негде, ќе те изеде темница, чао. Се знаело порано, Тито плеска за време на десантот на Дрвар, плеска Зденка. Така? Таа е една од жените што. И ова е плеска, плеска, доаѓа делегација, делегацијава пред шатор и вика: „Е, а, о, а, у, у, а, у, а, у, а.“ И доаѓаат после сат време и Тито им вика: „О, јас се извинам што ме почекавте, имав многу важна работа.“ На делегацијава.